Со оваа изложба може да се каже дека жената одсекогаш била присутна во уметноста, дали како инспирација за делото, дали како автор, и дека е застапена во нашето ликовно творештво во континуитет. И на овој ден буквално сакаме да ја отстапиме уште повеќе простор и повеќе значење со токму ваквиот тип на изложби. На оваа изложба, како што се застапени првите генерации на уметници, академски образовани автори, евидентно е присуството и на жени авторки, како што е Борка Аврамова, нашата прва академски образована вајарка, и Катија Евтимова, која што е прва академска сликарка кај нас и го имаат своето заслужено место во нашата историја на уметност. Самата изложба така и е замислена и е представена во простор како едно визуелно патување низ времето, започнувајќи од 19-тиот век, како што кажав, нашиот прв граѓански портрет на Ѓорѓи Зографски, кој што е од 1894 година, а исто така кореспондира со сликата на Влахо Буковац, кој што е од нашата југословенска колекција од истата година, 1894. Па понатаму имаме, значи, дела се до 2008 година. Значи, има еден убав развој во нашата историја на уметност.